никој не се заборава. Деца, не карајте се. Во Бако има за сите и картички за попуст. Бако е закон. Кратки најави за денешните настани. Тлер преко анкетни прашалници ќе го проверува квалитетот на туристичката понуда. Тешка сообраќајна несреќа на туристичка. Црковниот одбор од Велгошти донира пари за основното училиште. Побудалената локомотива, кратка, но моќна драма на Охридско лето. Бајден во Приштина, порача или заедници на српски општини на Косово или изолација. Со дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со ТВМ. Денеска во Охрид имавме претежно сончево време со локална облачност и максимална дневна температура до 30 степени Целзиусови. Во четврток дестабилизација на времето во поголем дел од Европа, бидејќи ќе доминира поле на низок воздушен притисок, кој што ќе услови нестабилно време со врнежи од дожд проследени со силен ветар. Сончево ќе биде на Пиренејскиот полуостров, како и на југот Апенинскиот и Балканскиот. Максималните температури ќе се движат од 16 до 35 степени. На Балканскиот полуостров умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и грмотевици. На југот полуостровот ќе биде сончево и топло. Максималните температури ќе се движат од 24 до 33 степени. Во Македонија во четврток умерено облачно со сончеви периоди и топло. Утринските температури ќе бидат во пораст и ќе се движат од 10 до 20 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 26, односно до 36 степени. Во Охрид во четврток предпладне претежно сончево, а попладне умерено облачно со сончеви периоди. Утринската температура од 15 степени, а максималната дневна ќе се искачи до 29 степен. Во петок во нашиот град умерено облачно со сончеви периоди. Во сабота претежно сончево со локална облачност и топло. Во недела и во понеделник умерено облачно со услови за врнежиот дожд. Пенасол и Стиринг Трейд ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизија ТВМ. Набавете го маслото Пенасол и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Пенасол и Стиринг Трейд. Голема летна акциска продажба во Кармен Бау Центар. Попусти до 50% на целиот асортиман на Топекс, Рехау, Хускварна, Мимонт, Графите, Лавор, Метабо, Агрина, Електромашинен, Верто и Телвин. Ве очекуваат и многу изненадувања и бројни подароци. Акцијската продажба трае до 31 август. Агенција Виспој во светот. Грција,
вашата најпосакувана дестинација за летен одмор со најбогата понуда за хотелски, приватни сместувања, студија и апартмани. Црна Гора, бисерот на Медитеранот, Хрватска и Дубровник, почувствувајте го далматинскиот шарм. Шпанија, хит за лето 2016-та, спој на плажата и фламенгото. Албанија, се поблиско до нашите желби. Најдоброто од Француската ривиера, Азурниот брег за монденско лето. За љубителите на екзотиката, Малдиви, Мексико, Бора Бора, Сейшели, Мајами. За оние што го сакаат Ориентот, Турција и Дубај. Ексклузивно и посекувано, како и секогаш, крстарења за сите вкусови. Вие само изберете дестинација со виспој и вашиот сонума летен одмор лесно ќе го претворите во реалност. Доколку пак размислувате како во светот, за Европа, Америка, Канада и Австралија, само во Виспој можете да ги купите најевтините и најповолните авионски билети. Телефонските броеви на Виспој се 046-255-600 и 072-255-600, а работи секој ден од 8 до 21 часот. Не размислувајте, со Виспој можете се! Ексклузивна понуда Тримилум врши продажба на квалитетни стамбени и стамбено-деловни објекти со препознатлив квалитет и дизајн. Новата понуда на станови во изградба во населба Тримилум, поранешна Стружанка, Струга и ексклузивни готови станови во Скопје. Градба со целосно искористен простор и различни површини. Дојдете до својот дом со кредит од банка, со проектот Купи куќа, купи стан или преку наше собствено кредитирање со поволни камати. Остварете ја вашата желба. Тримилум. Ние го градиме вашиот сон. Сакаш да се освежи, суташа е рано свори, душвото те чека, време не губи. Ваша игра престои, треба да сте спремни, суташа ран. На плажа биди опуштен, сонце, вода, уживај, а за да се освежиш, суташа е ран. Време е за освежување. Отвори Сута Шајран. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Вкус кој не се заборава. Деца, не карајте се. Во Бако има за сите и картички за попуст. Бако е закон. Информации 1188. Бројот што ги знае сите други. Прво издание на дневникот на ТВМ. Секторот за туризам и локален економски развој
И за оваа туристичка сезона подготви формулар на кој сите чинители кои се директно вклучени во туризмот, како и гостите, да може да ги стават своите забелешки и да кажат од што се, а од што не се задоволни. Исто така, дел од анкетираните странски туристи се контактираат и преку социјалните мрежи. Конечните резултати од испитувањата се доставуваат до сите туристичко-угостителски чинители како еден заклучок за успешноста на летната туристичка сезона. Три години со ред секторот за туризам и локален економски развој од Охрид кон крајот на летниот период изготвува анкетни прашалници кои најмногу ги доставуваат до хотелиерите. Дел до приватните станоиздавачи, а дел од анкетираните странски туристи се контактираат и преку социјалните мрежи. Објаснува Дјоко Апостолов од секторот за туризам и локален економски развој. Анкетниот прашалник најмногу се однесува на видот на туристичките услуги кои во Охрид се нудат, со предходно изработена анализа на типот и профилот на самиот гостин кој е анкетиран од повеќе аспекти. И врз основа на тоа, значи, може да се извлечат одредени сознанија на какво ниво се услугите кои што се нудат во Охрид, што е она што треба да се поправи, што е она што треба да се задржи, односно е означено како позитивно, и сметам дека ваквиот начин на анкетирање и извлекување на информации од оние кои што ги користат туристичките услуги во градот е еден добар метод како да се извлечат релевантни податоци за се она што значи подобрување на туристичкиот производ и услуга во градот. Апостолов објаснува дека конечните резултати од испитувањата се доставуваат до сите туристичко-угостителски чинители како еден заклучок од летната туристичка сезона. Што се однесува до забелешките кои туристите ги имаат, истите се добро познати на представниците од КЛЕР. Забелешките може да се поделат во повеќе категории, се она кое што и ние самите го знаеме. Значи, забелешки може да има на, да речеме, на собраќајната инфраструктура или големата, да речем, гужва во градот за време на летниот период, понатаму бучавоста, делумно и на хигиената, меѓутоа сиве овие се работи кои што нам не се познати. Отлер додаваат дека сите забелешки потоа ќе бидат прибрани и земени во предвид со цел наредната туристичка сезона да биде поуспешна од ова. Во секторот се прават и други видови на испитувања, компаративни анализи кои се однесуваат на повеќе аспекти на туризмот во градов. Конкретно што туку Отлер завршија со анализите на летовите кони до Охридскиот аеродром, кои треба да откријат каков тип на туристи го посетуваат нашиот Охрид, со цел туристичката промоција во иднина да се насочи кон таа целна група на потрошувачи. Попладнево на булевар Туристичка се случи сообраќајна несреќа. Повредено е едно лице, возач на мотоцикл. Уште една сообраќајна незгода во градов. Попладнево околу 13 часот и 30 минути на булеварот Туристичка во близина на училиштето Григор Прличев се судрија мотоцикл и патничко моторно возило. Мотоциклистот поради силината на ударот бил исврлен на коловозот поради што се здобил со телесни повреди и итно е пренесен во Охридската општа болница. Сообраќајната незгода учесник е еден мотоцикл кој што го управувал по булеварот Туристичка. Најверојатно во момент на невнимание мотоциклот удрил во паркиран патнички автомобил од десната страна на булеварот Туристичка. Случен е пат, пошто мотоциклистот се здобил со телесни повреди и нагмеченици во пределот на повеќе делови од телото. Тој итно префрлен во Општата болница на одделението за хирургија, каде што му е пружена необходна медицинска помош. До овој момент немам информации за карактерот на повредите, односно дали се работи за лесни или тешки телесни повреди. На местото на сообраќајната незгода извршен е увид од страна на полициски службеници, а по овластување од јавниот обвинител. Увидот ќе ги утврди причините поради кои што се случила оваа сообраќајна незгода. Мотоциклистите и понатаму се најнебезбедната категорија учесници во сообраќајот. Само пред десетина дена во близина на туристичката населба Пештани на магистралниот пат Охрид Свети Наум се случи сообраќајна несреќа кога се судри мотоцикл со патничко возило и во која две лица го загубија животот. Од СВР апелираат сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат пропишаните правила и прописи, а мотоциклистите задолжително да носат заштитна кацига и да возат внимателно.
Църковниот одбор од селото Велгошти донира пари за основното училиште Живко Чинго. Се поправаат и поплочуваат на дворешните училишни скали. Со овој градежен зафат, основците ќе бидат побезбедни. Ова не е прва донација на Црковниот одбор, туку континуирана грижа и помош за малите велгоштанчиња. Црковниот одбор од селото Велгошти донира пари за основното училиште Живко Чинго, што е пример достоен за почит. Со донацијата во завршна фаза е поправката на веќе дотраените оштетени на дворешни скали, информира директорот на основното училиште Ѓоко Чинговски. Со тој градежен зафат ќе се докомплетира потребната инфраструктура која недостасува во школото. Проектот за средување на дворешните скали, значи заслужен и одговорен е Црковниот одбор. Ние како училиште исто имаме удел, во финансиски удел, али најголемиот захват го има Црковниот одбор. И ја користам ова прилика во моје лично име како директор, во името на целиот колектив и на сите родители од училиштето Живко Чинго, да им се заблагодара на Црковниот одбор. Училишната зграда во Велгошти е образовна институција со современи услови за учење, кои за жал многу нивни врсници од селските средини се уште ги немаат. Училишниот менеджмент досега се ангажирал со собствени средства, но и со пари од Министерството за образование да се постави фасада со термоизолација, да се замени дограмата и целосно да се реновираат 6 санитарни јазли. Исто така да се постави нов кров, да се изгради многу потребната училница за прводеленците, да се реконструираат подпорните ѕидови во дворот на школото. Од школото постојано се трудат да ги подобрат условите за работа и одвивање на образовниот процес. Со тековниот градежен зафат, како што е поправката на оштетените скали, на кои ќе се постават соодветни плочки, ќе се придонесе за подобрување на безбедноста на 263-та основци кои учат тука. За поздравување постојаната помош која доаѓа од Црковниот одбор од Велгошти, кој се грижи за 13-те цркви во Велгошко и несебично помага за учениците од основното училиште Живко Чинго. Претежно Црковниот одбор ни помага, доколку имаме екскурзии. Ласка година за сите 9 одделенци, значи пола ја покрија Црковниот одбор екскурзијата, што дојде, значи, после на 4-5 рати, јас напев како директор, другата сума, и му дојде, значи, неосетно на самите родители да ниједно дете не биде изземен. И поготово тие деца што нема да платат, тие комплетно ме покриват екскурзијата. Исто така, за првите одделенија, секоја година ни дават пакетчина и за градинката при основното училище Живко Чинго. Значи, а за социјалните случаи, исто така, за 9 одделени ни покриват алманах и екскурзијат, и се извинувам, и полуматурската вечер. Од школото може да се пофалат и со целосно реконструираните училници во кои ќе се изведува кабинетска настава, опремени со современи нагледни средства. Нивна намера е да се набават и тач табли за школото да биде современ училишен центар. Во исчекување се да добијат и финансиска поддршка од локалната самоуправа за оградување на дворот со што децата од Живко Чинго ќе бидат побезбедни на школскиот имот. Продолжуваат археолошките истражувања кај Горна Порта. Овој локалитет крие тајни од праисториско време па се до османлискиот период. Во текот на досегашните истражувања, најстар наод на теренот е праисториското камено секирче, а најнов – османлиски монети од 19. век. Археолошките истражувања ќе трајат до крајот на септември годинава. Во тек се систематски археолошки истражувања на локалитетот Горна Порта, каде што за прв пат бе откриени најстарите погребувања, а во еден од гробовите беше пронајдена златната маска, златната ракавица и уште 70 на други златни, сребрени, бронзени, килибарни и други предмети. Стручните екипи на Заводот за заштита на спомениците на културата и Музеј Охрид во текот на годишните истражувања досега откри 85 гроба, од кои 12 датираат од македонско-хелинистички период, односно некаде од 3 до 2 век пред нашата ера, а останатите се од османлиски период, од периодот на 15 до крајот на 18 век. Во гробниците од македонско-хелинистички период, кои се со гробни конструкции од необработен камен, досега пронајдени се најразлични прилози карактеристични за периодот на погребување, како керамички амфори, калапни чаши, делови од војничка опрема, копија, ножеви, накид, златни обетки со негроидни глави и со представи на Ерос, гердани со мониста од стаклена паста, привезоци, фибули, прстени, а во три гроба се пронајдени бронзени садови.
Од периодот на доцната антика откриени и истражени 11 јами и дел од рустикален објект, а пронајдено и поголемо количество византиски монети, неколку сребрени венецијански грошеви и една сребрена монета на кралот Волкашин. Гробовите од османлискиот период пак се главно со христијанска ориентација и во нив се пронајдени бронзени копчиња, обетки, срма и зачувани се делови од органски материјали, кожни обувки, дрво. Во текот на досегашните истражувања, најстар наот на теренот е праисториското камено секирче, а најмалат османлиските монети од 19. век. Археолошките истражувања на локалитетот Горна Апорта продолжува до крајот на септември годинава. Спобудалената локомотива на Станислав Игнаси Виткиевич, една од неговите најкратки, но најмоќни драми, во изведба на актерите од Народно гледалиште од Словенија, утре вечер на програмата на Охридско лето. Станува збор за театарско дело кое е вистински бисер за сладокусците на театарската естетика. Експерименталната авангардна драма «Спобудалената локомотива» на Станислав Игнаси Виткиевич, напишана во далечната 1923 година, актерите на Народно гледалиште од Словенија утре вечер ќе ја представат пред фестивалската публика. Станува збор за една од најкратките, но најмоќни драми, каде на еден необичен и многу духовит начин резимирани се неговите уметнички и филозофски пребарувања. Режисерот вели дека представата нема политичка позадина, политички драйв, затоа тој да работи на оваа представа, туку едноставно него го водела љубовта кон театарот. Ја никад не радим театра из неких великих амбиција, великих тема. Јас никогаш не работам театарска представа поради некои големи амбиции, поради некои големи теми или големи сознанија. Повеќе работам поради задоволство, личен интерес и ерос, така да немавме никаков политички мотив за подготвување на оваа представа. Повеќе може би од едноставна желба само да играме со сите елементи кои театарската игра како таква ги носи. Поставувањето на самата представа е вистински предизвик. Како да се одржи експериментална авангардна драма од 1923 година, представа базирања на едва и одредена доктрина на чиста форма. Актерот Ајлаш Јовановиќ истакна дека работата на оваа представа и финалниот производ биле дело на едно заедничко работење. Таа е идејата и што значи тренуток? Што е идејата на представата? Моментот кога ќе одбереме пат во животот, но се тоа е филозофија. Суштината на представата се чувствата. Како јас го чувствував Јанес во процесот на создавање? Како јас ја чувствував Тина? Како ние како екипа, а потоа представата му ја покажавме на светот? А потоа секој си има своја асоциација за тоа како ја доживува. При изведбата чистата форма е исполнета со моќни музички експресии, конзистентноста, убедливата и точната тимска глума, храбрите решенија при доловувањето на односите меѓу карактерите, сценската поставеност и различната музика ја прават спобудалената локомотива извонредно креативно достигнување, со кое Народно гледалиште од Словенија гостувало во многу земји од светот. Де год играмо, не мислимо о томе, о земји. Каде и да ја играме представата, не размислуваме за земјата каде настапуваме, туку секогаш се трудиме актерскиот ансамбл да биде на едно исто ниво, да бидеме усогласени. Тоа ни е најважно и на тој пат со тој воз, со таа локомотива, а публиката пред која настапуваме да се обидеме да ја земеме со нас. Сите театарски елементи заедно оставаат силен, длабок и незаборавен впечаток за чие создавање еден од елементите секако е звукот на пијаното кој го доловува движењето на локомотивата. Представата ќе биде поставена утре во Центарот за култура Григор Прличев во 21 часот. Цена на билетот е 200 денари. Во ТВМ Ретро ќе погледнеме прилог од 2009 година за хигиената во градов на крајот од тогашната туристичка сезона. Туристите во Охрид доаѓаат и си заминуваат, а сметот во кој се дави градот останува. На почетокот од туристичката сезона, екипата на ТВМ излезе на терен со цел да истражи колку и како јавното предпријатие Комуналец се справува со хигиената во градот. Во анкетата со граѓаните, вината се сведе на комуналното предпријатие, кое наводно недоволно совесно си ги извршува обврските. Сепак, кога малку подетално ќе се запознаете со проблемите на лице место, ќе видите дека работите и не се баш такви, демантира Сашо Алчев, директор на јавното предпријатие Комуналец.
Со сите сили се трудиме градот да може да се гордее со хигиената во него. Поставивме 120 нови корпи во централното градско подрачје и на пофреквентните улици во градот. Сепак, несовестни граѓани се дрзнаа и дел од истите ги откорнаа, навистина недолично велиалче. Покрај сиот наш труд, доаѓаме до заклучок дека навистина не можеме да исчистиме онолку колку што тие можат да направат неред, констатира Алчев. Ние секојдневно ја извршуваме нашата задача по динамика определена, значи со програмата за работа и не само тоа. 20 сати во денот јавното предпријатие има служби кои ја одржуваат хигиената. За она што во последно време навистина представува лоша слика е што несовестните граѓани комуналниот отпад го оставаат по главните улици, особено по улиците 7 ноември, во стариот дел на градот. Има стварно лоши појави кои јавното предпријатие Охридски комуналец не може, да, за жал, да ги санкционира. Во делот каде што завршуваат нашите надлежности, стапува на сила комуналната инспекција, која навистина треба да ни излезе во пресред за конечно да ставиме крај на ова дрско однесување од страна на граѓаните, вели Алчев. Исто така, во текот на овие неколку денови, апелираме и до комуналната инспекција да излезе на терен и да ги санкционира оние граѓани кои се несовесни. Се надевам дека и овај наш апел до комуналната инспекција ќе вроди со плод, бидејќи навистина јавното предпријатие Охридски комуналец редовно и совесно ги извршува работните задачи, меѓутоа се повеќе и повеќе се добива впечаток дека заради тие граѓани кои се несовесни, дека градот Охрид не е чист. Навистина и лично како жител на Охрид се согласувам дека дрскоста на граѓаните ги преминува сите граници, вели Тана Станасковски, комунален инспектор. Многу често добиваме пријави од граѓани за недолично фрлење на смет од балкони од страна на нивни сограѓани, оставање на смет на места кои навистина не се предвидени за тоа и ред други комунални прекршоци. Сепак, од чудни причини кога ќе излеземе на терен, работите земаат поинаков тек. Тогаш никој не знае кој навистина го прекршил законот и секој се повлекува без некого јавно да обвини, вели Танасковски. Законот е дециден и јасен. Комуналниот смет се фрла во садовите за одредени садови кои што се поставени од страна на комуналното предпријатие. И тука е јасно дека никој не сме надвор од контейнерот до фалигиобрето, од комуналниот смет. И тука се изреквет веќе мерки, али многу тешко ние можеме да ги видиме тие лица. Единствена санкција, висината казната е веднаш на лице место 50 глоби. За таква санкција веднаш на лице место се казнува лицето со 50 евра во денеска противвремност. Доколку сите сакаме градот да биде чист, треба секој од нас да тргне од себе си и навистина да внимаваме како се однесуваме, вели Танасковски. На ова се надоврзува и Сашо Алчев, кој апелира до граѓаните на Охрид сметот да го оставаат исклучиво на места предвидени за тоа и во оние денови во кои поминуваат службите на јавното предпријатие Комуналец. А сега да ги погледнеме вестите од светот. Еве што беше денес актуелно. Подпредседателот на Соединетите Американски држави Џо Бајден денеска во Приштина побара од политичките лидери да го ратификуваат договорот за демаркација на границата со Црна Гора и да овозможат формирање заедница на српски општини во Косово. Во спротивно би ја загубиле поддршката од Вашингтон. Бајден на заедничка пресконференција со косовскиот председател Хашим Тачи истакна дека договорот за формирање на српски општини ќе има позитивно влијание врз целиот регион. Тој исто така и порача на Приштина да соработува со своите соседи, додавајќи од Тачи и косовскиот председател Иса Мустафа, позитивно се изјасниле за продолжување на диалогот со Белград. Американскиот подпредседател истакна дека очекува власта во целост да ја спроведе и борбата против корупцијата и организираниот криминал. Тачи пак наведе дека диалогот со Белград набрзо ќе биде на дневен ред, додека договорот за демаркација со Црна Гора го оцени како фер договор.
Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун предупреди за невидена досега хуманитарна катастрофа во Алепо и ги повика Русија и Соединетите држави брзо да дојдат до договор за прекин на огнот во градот и на другите места низ Сирија. Во Алепо има опасност да станеме сведоци на досега невидена катастрофа по петте години крвопролевања и страдања во сирискиот конфликт, наведува Бан во својот извештај за Сирија адресиран до Советот за безбедност на Обединетите нации. Тој подсетува дека битката за територија и ресурси во Алепо се води со напади врз стамбени квартови. Генералниот секретар уште подсетува и на користење на напалм бомби, што досега го однесува животот на стотици цивили, меѓу кои и деца. Бан го повтори и повикот на Обединетите нации за најмалку 48 часовен прекин на огнот во Алепо, за да може да се достави неопходната помош. Бројката на загинатите во катастрофалните поплави во американската држава Луизијана се искачи на 10 лица. Од зоната на катастрофата евакуирани се над 30 000 жители, а оштетени се 40 000 домови. Гувернерот на Луизијана, Џон Едвардс, оцени дека овие поплави се најкатастрофалните во историјата на државата. Минатиот петок во Луизијана беше воведена вонредна состојба. Поради поројни дождови, повеќето од реките во државата се прелеа од коритата и така дојде до поплави во голем број градови. Американската администрација најави итно отварање на федералните фондови за помош на погодените региони. А низ кањонот пак во Јужна Калифорнија забрзано се шири пожарот, поради кој 82 000 луѓе беа принудени да ги напуштат своите домови. Пламените јазици стигнуваат до висина и од 25 метри на само 100 километри од Лос-Анджелес. Гувернерот на Калифорнија Џери Браун прогласи вонредна состојба во областа, со што ги ослободи ресурсите и фондовите за помош. Најмалку две експлозии се слушнале денеска во Санкт Петерсбург во стамбена зграда која е обколена од Националната гарда и безбедносните сили, објавија локалните медиуми. Локалните жители изјавиле дека специјалните сили не дозволувале никакво движење во реонот околу стамбениот блок. Официјален представник на Федералната служба за безбедност за РИА Новости изјавил дека агенцијата спроведува операција за апсење осумничени милитанти од Северен Кавказ. Во стамбената зграда е во тек операција за апсење лица што се на федерал листа на барани се обвинети за учество во нелегални вооружени банди во регионот на Северен Кавказ, соопшти локалната преслужба на Федералната служба за безбедност. Екипа полски и германски трагачи по скриено богатство почнаа денеска со копање во југозападниот дел од Полска во потрага по исчезнатиот нацистички воз, полн со украдено злато и скапоцени камења. Историчари и експерти од Полска тврдат дека нема докази за постоење на таков воз, но трагачите по богатство, полјакот Пјотр Копер и германецот Андреас Рихтер, тврдат дека анализите со помош на геолошки радари на теренот покажале ветувачки резултати. Двајцата веруваат дека ваков воз е криен во еден тунел во 1945 година во близина на полскиот град Валбришч. Според нивните проценки, на булдожерите и на другите градежни машини ќе им бидат потребни 10 денови за да дојдат до затрупаниот тунел. Уште од крајот на Втората светска војна се зборува за воз полн со украдено богатство и со оружје, како исчезнал без трага во комплексот од тунели, кои биле дел од таен нацистички воен проект што никогаш не бил завршен до крај. Германскиот вице-канцелар Зигмар Габриел на група неонацисти во германскиот град Салцгитер им покажал непристоен гест со раката, што во јавноста главно беше поздравено, но од некои доби и критики. Инцидентот се случил во петокот, но видеоснимката на која се гледа како Габриел им го покажува средниот прст беше објавена синоќа. На снимката се гледа како десетина десничари држат транспарент на која обвинуваат германската канцеларка Ангела Меркел за предавство на својата раса и го фалат починатиот татко на Габриел, кој бил нацист. Габриел, инаку шеф на СДП партијата на левиот центар, прво им се насмеал на демонстрантите, а потоа им го покажал средниот прст и се завртел. Додека на социјалните медиуми некои го осудија ваквиот гест, поголем дел од германците го поздравија. Почитувани гледачи, овде е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието, пријатно.